Дали Скопје и главниот плоштад ќе блеснат во новогодишна атмосфера? Дочекот на новата година се ближи, а на плоштадот за сега не се чувствува новогодишна еуфорија. Иако до нова година има уште повеќе од еден месец, од град Скопје се уште нема никаква најава дали плоштадот ќе биде украсен. Голем дел од граѓаните посакуваат плоштадот Македонија да биде украсен новогодишно по терикот на европските метрополи. А баш би сакала, бидејќи сепак сметам дека народ покрај толку црнила очекува и нешто убаво светкаво. Па не знам дали очекувам, а дефинитивно би сакал да го видам украсено. Тоа ми е желба за годинава. Треба, зашто да не сите светски метрополи се украсени, така да сметам дека треба. Да, а дали ќе биде, ќе видиме. Од друга страна, градоначалниците на Аеродроми Центар соопштија дека ќе ги украсат своите општини, затоа што, како што велат, граѓаните го заслужуваат тоа. Планираме две значени работи. Првото е, како што спомнав, украсување на одредени делови во општината. Примери за тоа се паркот Авионче, детската улица Тоше Проевски, кружниот тек кај поликлиниката Јане Сандански, улица Островска. Согласно постапката за јавна набавка која што е во тек, нема да чини повеќе од 3 милиони денари. Што сметаме дека е соодветна сума за да можеме, не е преголема, но не е ни премала. Ке се постои новогодишна елка во висина од 9 метри на сферот Јадран. И просторот ќе биде украсен со светлосна мрежа од лец и алички и светлосни фигури. Мислам дека околу 3,5 милиони самата набавка, а планираме да почнеме со китење во текот на наредниот викенд до 5 декември да биде све накитано. Плоштадот во Скопје минатата година беше скромно украсен, а китењето започна две недели пред новогодишната ноќ, што најде на низа реакција од граѓаните.